Најголемо влијание на природата има човекот и затоа да се запознаеме со нашиот еколошки отпечаток. Во нашите секојдневни активности користиме различни ресурси и создаваме отпад, а природата треба да има капацитет да ги прифати сите наши потреби. Преку еколошкиот отпечаток ќе може да ги видиме сите наши влијанија врз природата. Еколошкиот отпечаток покажува колку брзо ги користиме ресурсите и создаваме отпад во споредба со тоа колку брзо природата го апсорбира нашиот отпад и генерира нови ресурси за нас. Секој од нас има свој еколошки отпечаток. Тој е збир од влијанието на човекот, домаќинствата, индустријата, градовите и државата врз природата. Работите како храната, енергијата, транспортот, стоката и услугите придонесуваат кон нашиот еколошки отпечаток. Тој се изразува преку потребите за вода и почва, да се произведе онолку колку што ќе се потроши и да се научи да се искористи отпадот што ќе го создадеме. Преку мерењето на нашиот еколошки отпечаток го откриваме притисокот што го нанесуваме врз планетата со нашиот комфорен начин на живеење. Затоа да преземеме лични и колективни активности, како на пример, купувај органска храна, користи платнени кеси, користи јавен превоз, засади дрво, научи да живееш со помалку ресурси. И што уште? Прераскажи ја оваа мала презентација на пријателите што не беа овде.